Градешка река е прогласена во 1996 година за споменик на природата. Ова река е позната и како Ковачица или Карлабашка река, Старавинска река, Урупска река и Камена река. Река во јужниот дел на Македонија во областа Мариово, десна притока на Црна река. Во минатото на оваа река работеле голем број воденици. На реката е изграден и познатиот Зовички мост. Од Старавина до вливот на Црна река, должината на оваа река е кањонска. Вкупната должина на реката изнесува 26 километри. Сливното подрачје зафаќа површина од 116 километри квадратни и припаѓа на Егејскиот речен слив. Реката извира на надморска височина од 1600 метри, а незиниот влив е на надморска височина од 410 метри, така што релативниот пад изнесува над 45%. Доеранско езеро е прогласено во 1977 година за споменик на природата. Котлинскиот простор во кој е сместено езерото е ограничен од север и северозапад со планината Беласица, од запад и југозапад со гранките на ридското подрачје Карабалија, а од исток со гранките на планината Круша. Тоа е плитко езеро со максимална длабочина од 10 метри и просечна длабочина од 6,7 метри. Единствениот истек на езерото е реката Ѓолаја, која почнува од селото Дојран во Егејска Македонија и завршува како притока на Вардар кај селото Вардаровци Кукушко. Површината на езерото е 42,7 километри квадратни, од кои 15,6 километри квадратни припаѓаат на Република Грција, а 27,1 километар квадратен на Република Македонија. Вкупната должина на бреговата линија изнесува 24 километри. Температурата на водата е една од најважните вредности на Доеранското езеро. Средногодишната температура на езерото изнесува 14,8 степени Целзиусови. Температурата на водата во зима е многу различна. Средномесечните вредности се движат од умерените 9,9 степени Целзиусови во декември до 3,9 степени Целзиусови во февруари. Поради релативно плитките длабочини, езерото замрзнува во овој период. Доеранското езеро е создадено во неогенокватерниот период и има тектонско-вулканско потекло. Всушност станува збор за реликтен остаток од некогашното плеистоценско-пеонско езеро, кое зафаќало површина од околу 127 километри квадратни. Поради јодот ослободен од алгите, за време на нивното цветање во периодот јули и август, водата на езерото е многу лековита, особено за лекување на проблеми со синусите, бронхитис, настинки, зараснување на рани и секотини. Доеранското езеро е еутрофно езеро заради големата продукција на органска материја. Животинскиот свет е представен од безрбетници, праживотни, едноклеточни животни, сунгери, црви, мекотели, членконоги, инсекти и други, како и представници од рбетниците, риби, водоземци, влекачи, птици и цицачи. Во Доеранското езеро се регистрирани 12 фаунистички ендемити. Од 15 видови риби, еден вид представува локален ендемит. Некои безрбетници, особено вилинските кончиња и неколку видови птици, се наоѓаат на списокот на корине. Доеранското езеро е познато по традиционалниот начин на ловење риби со помош на птици-корморани во огради од трска, така наречени мандри.